Милован Ангеловски, успешно излечен пациент од една многу тешка специфична болест цироза на јетру, кад се појавиле ваши први симптоми на цирозу на јетру и како ви изгледала болест у суштину пред да отидете каде професора? Па пред да се иде каде професора, први пут ми го открива 20 годину. У Скопје беше на ехо и имаше снимено све, видимо у какво стање и кажава ми што треба да би се излечило, да се пие онај цвет од магарешка, оние како ga силимарин и остало, али негде 25 годину, па ланску годину пред нову годину, некако ми се стање погорша. И ја беше на преглед каде еднога професора од Скопски факултети, од универзитет, у пензију и човек беше отечен, пун со воду, човек ми даде лекарства и тој се намали. Негде у пролет, мислим, професор доваѓа у Куманово, имаше презентација и на тој презентација моја жена ми присуствувала и прашала ga каква е ситуација, може ли да се помогне, затоа што медицина вика и сви лекари вика тоа е еден пут кад дојде у такво стање више нема лечење. Па воду ми го овој професор од Скопје отстрани све. Све беше, али вика лекарства мора да си пиеш цел живот и да се пазиш овој, али од оној стање до куде е дојдено нема поболшање. Сви доктори такој ми кажујесва. И професор, жена ми се консултирала, после ми закажа по други пут професор кад доваѓа у Куманово, ја беше на консултација, кажа нема проблем, дали сакаш третман сам да го правиш или куде у негов центар у Рибарску бању. И оно што е интересантно, професор увек истакнува дека јетра се многу лако регенерира и тој ви е дало наду дека ќе успеете да се изборите со овој стварно тешко болест. Сега да ни објасните, ви сте биле таму у Рибарску бању 12 дена, терапија која е захтевна, меѓутоа да ни објасните у детали што сте ви преминувале таму све. Па, тамо у тај центар, куде професора, почиња се са бајле 3 дена чистење на организам. Тај мелем се пие, са бајле чаша една, па бројсов сок таму припремен, па поново шолја мелем. За доручак. За ручак исто се понавља и за вечеру. У мелем се ставља по една лажичка мала, кафена, поленов прав. Цел ден не треба нагло на екс да се пие, пие се по 20 на минута обично шолја, значи негде сат време у некој размак од 2 сата. Умеѓу време се ставља за да се провери дали има у организам вода, посебно они правив смесу од ржено брашно, се ставе напред, а посебно за зголемување на имунитет се ставља облога позади на кичму. Тие облоге 3 сата мора да се држи. Значи дојде време за ручек, поново се повтара третман с мелем, бројсов сок и мелем. И за вечеру исто. 3 дена трае. Оно што е важно да кажеме дека на кичму се тура корен од рен и мед. Да, корен и мора обично поради тој што знае рен да биде да успали кожу, колку да се штити, не е лошо да имаш придружба таму, да може да реагира ако случајно дојде до оштетување на кожу и све. Затоа што цел ден си у третман. Навечер,
Kad se završi, imaš obavezna kupka u slanu vodu, с morsku sol. Тоа е пред спање. To je pred spanje. Tako čistenje na organizam je 3 dana. Posle to samo se ostanuje sve isto, samo brojsovi od sok ne se pije. Namesto brojsov sok se zima doruček, ruček i večera, ali po krvna grupa i spremeno je u kafana blizu centar, kude je dadena lista što treba da jedeš. Сега, оно е многу важно да ни кажете, ви сте биле таму 12 дена. После неколку дена ви сте осетиле многу бољи организам. Што конкретно осетисте? Конкретно да не кажу по-еластичан, по-подвижан си, волја имаш за све. Осеќаш дека се дешава нешто у организам. И најважно е да си дисциплиниран. Што е кажано, не е ништо страшно, ќе се издржи в тие 12 дана, али после 12 дана се продолжава још 1-2 недели искрена која е била у бању тамо и после тој искрена по крвну групу. Да се исфрли во оние непотребне која крвна група, да не ги хранимо паразити у себе. Тоа е. Сега, фала Богу, ви сте живи и здрав, јетра ви е на вас комплетно регенерирано или наједноставно кажано, ви сте пациент кој е излечен комплетно од цироза на јетро. Па исто професор има излечено и бебе од 18 месеца, што се вика. Кад може тамо да има успех, што да не зборимо за возрастни луѓе. После месец дана, од како се врати од бању, направи еден снимак на ехо на јетра. Снимак од 20 годину и снимак после бању, после третман од професора Милета Маноиловиќа е тотално различит. На првиот снимак се гледа цироза, се како што изгледа она, а на вториот снимак немаше трага од цироза.